Кочанчанецот Д.С. синоќа бил цел на вооружен напад на две лица кои пукале кон него на паркингот на булеварот Авнои во Скопје, информираат денеска од полицијата. Тој успеал да им побегне на напаѓачите и заработил само гребна тинка од куршум. Откако му била санирана повредата, бил пуштен на домашно лекување. Полицијата има информации за еден од напаѓачите. Ова е четврти обид за ликвидација на Д.С. Во декември лани бомба беше подметната во канта за отпадоци, која се активира кога тој беше во близина на детонацијата. Во мај под возилото на Кочанецот исто така имаше поставено бомба, која тогаш не експлодираше. Тогаш се шпекулираше во јавноста дека бомбите се одмазда за палење на четири луксузни автомобили во Кочани. Полицијата со акцијата Детонатор тврдеше дека ја открила групата што сакала да го ликвидира. Според обвинението, дел од обвинетите во случајот Детонатор три пати се обиделе да го убијат. На судењето во својот исказ кажа дека бил мета на напаѓачите, оти му љубомореле дека имал многу пари. Во полициската акција Детонатор обвинети се 16-мина, кои одговараат за перење пари, лихварство, затајување данок, злосторничко здружување, а групата е обвинета